Каде што верувам дека целокупниот комплекс и возобновување, мислам, и архитектурата на самата црква, значи фреско живописот, целокупниот инфраструктура која што се планира да се заврши со пропратни содржини, нели, музеи и сите останати објекти кои што ќе се опфатат околу самиот комплекс, верувам дека многу ќе значи и за Куманово, и за, се разбира, сите оние посетители кои што верувам дека навистина ќе биде од особено значење старонагоричани, на кои што интензивно се работи и со средствата кои што ги имаме добиено, значи, од ИПА фондовите, целокупно ќе се заврши и ќе биде една своевидна, морам да кажам, и туристичка атракција за привлекување и за самата црква, и за фреско живописот, кој што во моментов сега, нели, бевме ние во посет, архитектурата целосно е завршена. Ние продолживме, издвоивме средства околу црквата, околу самата археологија, бидејќи доста гробови беа, нели, пронајдени при самото истражување, значи тој дел од истражување ќе се продолжи, значи, од наша страна, така да со целото завршување на овој значаен комплекс, манастирски комплекс, мислам дека ќе дадеме еден силен импулс во привлекување на што поголем број на туристи.